Загадувањето од Paper Mill се мерело во неакредитирана лабораторија. Ова го откриле во редните инспекциски контроли направени во фабриката, која најчесто се посочува како еден од најголемите загадувачи во Кочани. Во изминатите 3 недели направивме 68 редовни и 25 вонредни контроли во повеќе субјекти. При тоа во Paper Mill беше откриено дека мерењата биле вршени од неакредитирана лабораторија. Стои во информацијата од Државниот инспекторат за животна средина. Инспекцијските контроли во Paper Mill се случуваат речиси истовремено со петицијата на кочанските екологисти, потпишана од најмалку 750 тамошни жители за поголема контрола над загадувањето во Кочани. Како тие ги толкуваат последните наоди? Ние сме задоволни од ворениот инспекцијски надзор кој што е направен од Министерството за животна средина и задоволни сме од резултатот што е пронајден дека овде има пропусти, пред се пропусти од лабораторија, а потоа и од инспекторите кои што се задолжени за оваа фабрика која што е со А интегрирана дозвола. Сето ова мислам дека се должи на нашата иницијатива, бидејќи на истата се ставија на маса конкретните проблеми со загадувачите во нашиот град Кочани. По овие наоди и резултати очекуваме одговорност да сносат и инспекторите кои што биле задолжени за оваа фабрика. Од општина Кочани исто така неколку пати апелираа работата на Paper Mill од страна на Државниот инспекторат детално да се провери. Очекувам дека Државниот инспекторат си постапат според резултатите што ги добиле и дека навистина ефектот и задоволството за сите граѓани на општина Кочани ќе биде огромно, исто како и за самата фабрика. Ние веќе избравме изведувач на работите, односно контрола на квалитетот на воздухот во општина Кочани и веќе му се дадени насоки и локации и едно од местата што е посочено во непосредна близина на фабриката, фирмата која што е изберена за мерење на квалитетот на воздухот ќе добиеме соодветни информации. Што и како понатаму ќе се случува со Paper Mill ќе зависи од новите анализи кои во моментов се прават во друга лабораторија. Заради неадекватноста на претходните мерења беше извршено вонредно мерење. Во зависност од резултатите ќе определиме какви мерки ќе се преземат. Информираат од инспекторатот. Кочани во континуитет е на врвот на листата на најзагадени градови во регионот, што беше причина и за неколку протести и блокади од страна на овдешните жители.